зона блиску до нашиот центар. И скоро се сите играчи тука, една од подобрите зони во Рим. И покомотно ни е за да одиме и на тренинг, знаеш, Формела и понема гужва и овде живеат Инзаги, Манфредини, Маури, Коларов, скоро пола екипа овде живееме, Броки, сите ова зона овде. Јас сум добар со сите, да, али со Коларов, со Ледезма, исто и со Дабо, највише, мислам, најмногу се дружиме. На почеток во Италија, во Интер, бев и на школа за 6 месеци. Имавме професор од Србија, што научеше италијански. Мислам дека италијанскиот јазик не е многу тежок, али на брзина го научивме. 6 месеци ни беше доволно за да го научиме. Мислам да се разбираме, не 100%, али да се разбираме со италијани. Италијанците не сакаат да зборат англиски. Да? Да, да. Тоа јас сум го приметил и во хотели, и на аеродром, многу малку зборуваат англиски. No, come giocatore sicuramente è uno che fa la differenza. È bravo, c'ha i colpi dei giocatori forti e come uomo è un bravo ragazzo, è uno di gruppo, è uno positivo, quindi penso che questo porterà a fare grandi cose. Девојко, зрело јаболко, ах, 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 не гледај така под око, ах, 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 не знаеш, ниту сонуваш, ах, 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 со мене веќе векуваш, ах, ах, ах. Кажи ми како е да се биде со Горан Пандев, со фудбалер кој што нонстоп е на фудбал, нонстоп е на терен, нонстоп не сте заедно. Да. Едно големо задоволство е да се биде со Горан, затоа што Горан е една многу прекрасна личност, а од друга страна е многу тешко затоа што професионалниот живот е многу тежок. Тука сум, Горан кога оди за македонска репрезентација и јас си одам дома, па се заедно се враќаме. Стално сме заедно. Горан за мене е истата личност што ја запознав пред 9 години. Доверба нормално дека имаме еден со друг, ако се нема доверба, ќе не може да опстане една љубов. Јас сум со Најца од мали години, нашата 16-годишна возраст, добро веќе се познаваме, скоро имаме исти размислувања и ни оди супер, едноставно ние веќе живееме 6 години заедно и како да сме маж и жена, не. Мислам дека една врска не може да трае ако немаш верба во партнерот. Сигурно дека како што и верувам ја на неа и она ми верува на мене.